Шпекулации и нереални очекувања на Социјалдемократскиот сојуз е дека ќе биде договорена техничка влада или некаква екзекутивна комисија која ќе функционира како влада. Ова го изјави премиерот Никола Груевски, кој денеска повтори дека за некој да формира влада е потребно да победи на избори. Знаете, размислувам се како да одговорам. Доколку одговорам многу сериозно, некој може да помисли дека има нешто вистина во тоа со создавање на преводна влада, па министри ќе одберат СДСМ, премиер ќе одбери СДСМ и така натаму. Ако одговорам само со насмевка, може да бидам погрешно сватен, затоа ќе кажам дека СДСМ треба да научи. Дека министри ќе може да бираат и премиер ќе може да бираат тогаш кога ќе победат на избори, кога ќе го добијат, кога ќе добијат поддршката од мнозинството граѓани на Република Македонија. Се до тогаш нема да имаат можност да изберат ниту министри во владата, ниту премиер. Груевски сепак не одговори каков излез на политичката криза е можен, бидејќи, како што е познато, опозицијата бара преодна влада која ќе има мандат да го прочисти избирачкиот список, да ги демократизира институциите за да се создадат услови за организирање избори. Тој исто така одби да каже и со какви идејки излезе пред еврокомесарот Јоханес Хан и тројцата европратеници, кои во вторник доаѓаат во земјава. На прашањето дали размислува до почетокот на едната година да бидат организирани предвремени избори, кратко одговори. За сега такво нешто не планираме. На ваквите изјави на Груевски со реакција се јавија и од НСДП на Тито Петковски, од каде велат дека Груевски со својата изјава дека влада може да состави само народ, се обидува пред јавност и пред меѓународната заедница реторички да демонстрира капацитет. Оттаму додаваат дека, како што се наведува, Груевски треба да разбере дека не може да прави планови за негов спас и дека само негова и оставка на цела влада е решение на кризата.